Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани на Република Македонија. Зоран Заев е вистинскиот монструм. Тој од почетокот на 2015 година на пресконференции, изјави, интервјуа и митинзи постојано го злоупотребуваше убиството на 4 деца и рибарот кај Смилковско езеро и со тоа директно се играше со чувствата на родителите, но и на целата македонска јавност. Заев треба кривично да одговара, затоа што истрагата ја насочи во погрешен правец, а истовремено лично тој ги ослободи убијците. Заев за овој случај треба да лежи во затвор. Да подсетиме како Заев играше со една ваква тема за да добие ситни политички поени. Имено, за германскиот весник Die Zeit во мај 2015 година изјави дека 7 етнички албанци кои се осудени за случајот Смилковско езеро невини лежат во затвор. Поминаа почитувани 5 години од тогаш, а Заев не објави ниту телефонски разговор, ниту транскрипти, ниту докази за тоа што манипулираше со родителите на овие убиени деца. Тој изјави, цитирам: "Големи сомневања се врзани за овој случај. Тоа го објаснувам и во самото интервју. Секако, со обелоденувањето на вистината за Смилковско езеро или проектот на владата Монструм, кој што го нарекува со кривичната пријава, ќе обелоденам и болна вистина." Ве замолувам, почитувани, да погледнеме оваа негова изјава од 27. мај 2015 година. Големи сомневања се врзани за овој случај. Тоа го објаснувам јас и во самото интервју и секако со обелоденувањето на вистината за Смилковското езеро или проектот на владата Монструм, како што го нарекува со кривичната пријава, ќе обелодени и болна вистина. Почитувани, намерата му била јасна. Монструозно да го искористи овој масакар, да се е магла и сомнежи истовремено за политичарите од неговиот опонент, се со цел да стекне политичка корист и да се добере до власт. Каде се сега, почитувани, сомнежите на Зоран Заев? Каде се неговите ветувања, давани на роднините на жртвите, дека ќе обелодени нова болна вистина? Каде се доказите кои што тој наводно ги поседувал и кои воделе кон ново светло за масакрот кај Смилковско езеро? Почитувани, измамникот Заев и неговата некрофилска политика излегуваат полека, но сигурно на виделина. Само човек без образ може после толку многу лаги и манипулации да им погледне во очи на роднините на убиените деца и на сите граѓани во Република Македонија. На 12 април Заев ќе биде казнет заради политичката злоупотреба на масакрот кај Смилковско езеро. На 12 април Заев пред судот на народот ќе одговара за сите лаги, манипулации и порази и за нашата земја и за нашиот народ. Ви благодарам. Дали имаме прашања? Благодарам.